Синдикатот на полицијата обвинува дека Министерството за внатрешни работи незаконски, спротивно на Законот за внатрешни работи и колективниот договор, прераспределува полициски службеници надвор од местото на живеење, поради што работниците треба да патуваат 50 или повеќе километри за да стасаат до своите работни места. Тие тврдат дека за повеќе припадници од СВР Куманово се изработуваат неосновани и измислени предлози за поведување дисциплински постапки кои обвинуваат дека се поведени од началникот. За секојдневното вознемирување на колешка пред пензија, самостоен инспектор, што секојдневно регулира сообраќај, спротивно на нејзиниот опис и попис на работните задачи, воопшто не сакаме да говориме и ќе кажеме срамота. Синдикатот на полицијата во Македонија овие појави на неодговорно однесување на овој раководен работник најостро ги осудува и на своите членови, како и на сите останати полициски службеници, им искажува отворена поддршка и им стои целосно на располагање за сите свои правни можности за застапување на нивните права согласно колективниот договор на Министерството за внатрешни работи и Законот за работни односи. Синдикатот бара министерот за внатрешни работи и Комисијата за распоредување и унапредување во МВР темелно да ги проверат овие незаконски и итни кадровски прераспределби. Од секторот за внатрешни работи Куманово пак ги демантираат наводите откако што велат претставниците на еден од синдикатите во МВР. Од враќањето на актуелниот началник на СВР Куманово не е врачено ниту едно решение за прераспоредување на работници надвор од општина на живеење, односно од едно во друго место. Во врска со покренување на дисциплински постапки, исто така во овој период не е поведена и не е водена ниту една дисциплинска постапка. Се вели во соопштението од СВР Куманово, од каде што демантираат и дека некој од вработените бил вознемируван.